Владините мерки за спас на економијата и стопанството кои се соочуваат со сериозни проблеми поради пандемијата со коронавирусот не се идеални, но се подобри од претходно најавените, вели за Глас на Америка професорот Бранимир Јовановиќ. Тој смета дека е добро што владата ретерирала од предлогот за кратење на платите на јавната администрација, бидејќи тоа ќе имало негативни економски и социјални ефекти, особено врз средната класа. Никош не можете сите да ги задоволите, но исто мора да имаме предвиди дека ние сме мала и релативно неразвиена, особено во финансиски аспект, во поглед на јавните финансии, сиромашна држава, така што и немаме премногу простор за да имаме не знам какви пакети. Со оглед на сите можности што ги имаме, мислам дека пакетов не е лош. За подолгорочно справување со последиците е потребно многу повеќе, вели професорот Анастас Ѓуровски. Со БДП од 10 милиарди евра годишно треба да имаме пакет мерки помеѓу 700 милиони и 1 милиарда, вели тој. Се зависи од тоа колку време ќе трае ова ваква состојба, која што во моментов се трансформира во рецесија, каде очигледно ќе имаме двоцифрен пад годинава на бруто домашниот производ, а ако потрае подолго ќе биде и економска криза и имаме доста предуслови за тоа да се случи. Ние сме мала и отворена економија и сме подложни на екстерни шокови како што е овој. Во целата ова ситуација неопходно беше, вели Јовановиќ, да има поголема даночна солидарност од богатите, односно да се воведе прогресивниот данок, наместо да се заложи државата, што е погрешен потек, бидејќи, вели, тие пари ќе мора да се вратат. Ѓуровски пак, како добар потек во вакви времиња, ја смета одлуката за задолжување, но вели треба да дојде и до кратење на буџетот. Конкретно, луѓето што имаат плати од десетици илјади евра, останува сега нечепнати, мораше да има тука промена во таа насока, и големите фирми. Имате околу 200 фирми во оваа држава што имаат добивки над 1 милион евра и сега беше шансата да ги оданочите нив, да земете дел од нивните профити, за да можете да им дадете на другите. Пред се треба да останат што е можно повеќе работни места и во таа насока да биде фокусирана политиката. Понатаму да бидат таргетирано некои што се најподложни на ваквата состојба, тоа се малите и средни претпријатија и тоа во разни гранки, не само од угостителскиот бизнес и од хотелиерството. Од владата вела дека мерките биле донесени по широка консултација со економскиот совет формиран за оваа цел, како и со деловните заедници и стопански комори. Од Охридска, Гласот на Америка, Мики Трајковски.